Последниве десеттина дена на поширокото тетовско-гостиварско подрачје се одржуваат серија состаноци со граѓанските советодавни групи кои претставуваат планирани активности на секторот за внатрешни работи Тетово. Вакви состаноци, чии иницијатор и организатор е Одсекот за превенција со поддршка на ОПСЕ, веќе се одржаа во општините Маврово, Ростуше, Врапчиште, Желино и Боговиње, додека денеска се закажани и во општините Тетово, Теарце и Јегуновце, а идната недела ќе следуваат и во општините Гостивар и Брвеница. На состаноците, покрај другото, соодветно се промовираат претстојните неколку проекти на Одсекот за превенција кои ќе се реализираат во текот на летните месеци. Станува збор за проектите за отстранување на графитите во Тетово и Гостивар, за превенција од тешки кражби, потоа за безбедно учество на земјоделската механизација во сообраќајот, за безбедно управување мотоцикл, како и проектот за навремено пријавување на наследеното оружје. Присутните на состаноците поблиску се запознаваат со содржината и целта на проектите и заеднички се дефинираат динамиката и учеството на граѓаните во нивната практична имплементација, како дел од настојувањата за зголемување на довербата меѓу граѓаните и полицијата и за проширување на двонасочната соработка. Покрај тоа, на состаноците се дебатира и за опасностите од пожари на отворен простор во летниот период и за бесправно сечење шуми, како и за други теми и состојби поврзани со скорешното доаѓање на времено вработените од странство и пукањето на свадбени и други семејни свечености. Зависно од темите, на состаноците учествуваат и претставници од други институции од подрачјето, кои на различни начини треба да партиципираат во реализација на предвидените активности.